Благодарам, претседателе, благодарам, почитуван министер. Јас само кратко ќе дадам еден коментар, што е основната разлика помеѓу инфраструктурните проекти на сегашната и на претходната влада. Прво се гледа дека оваа влада има план, има зацртана цел и има желба, енергија, ентузијазам овие проекти да се започнат и да се сработат. И друго, структурната разлика, кадровската разлика е тоа што за време на претходната влада ние имавме еден номинален министер за транспорт и врски, господинот Бочварски, и имавме еден де факто министер за транспорт и врски, во слободно време исто и мал фудбал по канцеларии, господинот Артан Груби. Сега тој кој што има надлежноста според законот и поделбата на владините ресори и е министер за транспорт и врски, тој и ги врши овие работи во координација со сите надлежни органи и со неговите колеги. Задоволен сум од одговорот, немам друго прашање. Благодарам.